Ама, овај машина до него шо е? Уф, уф, каков бицепс, јас би го смешал. По 130 лайка и зашо немаме... Здраво, јас сум Никола. Прво поздрав до Ојчак до Саши, ти да се поздравам само до коментири со хештег Никикс вем најака фамилија во Охрид, ај пошироко. Поздраво милио, јас сум Никикс, денеска снимаме видео каде шо јас, не мисле в лайф ке правиме. Денеска правиме видео каде шо јас ке оценвам бицепси на јутубери са, каде шо така, Никикс, зашо ти да оценвиш бицепси? Ха-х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 а
intro kao pokažem nekoj biceps, pa ideava je od Kickster, tako da Kickster, hvala ti mnogo, da ne ojte da ofollownite. Inače, brzo ofollownetem ovde na NickXvaper, dogu sadate i obavezno da mi je lajknite slika ta. Danas kad ja si imam nekoliko youtuberi kaj što trebi da mocenovam bicepsi na nekoj youtuberi, normalno, ako si youtuberi. No hate, da ne svadit kao hater i ova ona. Brzo obavezno da mi je lajknite posljednata slika. Bukvalno seljak, ja bi kažem neka sam seljak, vidite me. Na BMW, ama ženski da se pukat, alo. Ej, obavezno da pojte da me follownite i da mi lajknite. Zato što, što pojke followeri, pojke ženski. I so pojke ženski možem da snimam. Ako nemam da se snimam, no su ženski, ama ke snimam kaj daje, trebite, nastavno samo dogovoram. Prvo nikak ske si sad cenam sam, zašto ne, da si se izreklamiram. Pošteno, samo najdam nekoja slika. Ajde, ovde, triceps, desetka. Biceps, desetka. Kompjuter, desetka. Znači, se rešiv na trojka, na kec. Ou, kako? Pošto taš mnogo vežbav i baš mnogo mi se poznavaš i to vreme, sad ne verujem da toliko mi se poznava bicepsov. I facava kojinska, okej. Okay. Znači, ovde, za njegova raka jaz bi dal... Една седмица, голема рака имат, ама, оваја машина, до него шо е? Уф, уф, каков бицепс имат, ако ме разбирате. Шала на страна, овде ќе ги оценам бицепс, као бицепс немат, ама голема рака имат и да би почнал тој да вежбат, буквално одма ќе му, да речам, ќе набијат нешто, така да. Окей, да видиме некоја слика кај шо баш му се познават бицепсом. На оваја слика ритко имат... Окей, бицепс, онака баш му е, да речам, јак. Баш му е јак. А стомачни има доста, така 10-ка за стомачни. Осмица за... Не, 10-ка за бицепс. И за ова луда гла, една 10-ка. Така, да, то е то. Буквално, искрено, е машина, шо би се рек. Така, да, то е то за рите. Иначе, да го следате втор дел, обавезно лайкнете видео во 130 лайка и зашо немаме, така, да. Опа, каков бицепс, каков бицепс, јас би го смешал. Јас би го смешал. Не знам зашо двака му е како стегнат, ама сало, едноставно. Јас буквално за овој човек не би рекол, јас дека многу као седна компјутер. Затоа што видите, овде е надвор. Надвор, надвор, буквално нон-стоп е негде излезен и не знам зашо вака, зашо не би почнал да вежбам, например, искрено, повозрасен човек, сигурно мој да направи нешто појке него јас, така да, едноставно за бицепс ќе му даме на петка, загради, загради петка, најаки од бицепс, у, каков бицепс, се, не, шала на страна, не се гледа нишо, ама ај да му дам реклама. Но ова слика јас би му дал за стомаков десетка. Не, шала на страна, не ме сватат како хейтер, никикс хейт, ова, она. Колку и да речеш дека се овие дебели и крупни, едноставно најинтересните луѓе на сценава се. Буквално најинтересните луѓе на сценава, така да, и десетка и за Мартин ке дам затоа што се прејаки луѓе. Ариел ке оставиме во снимкава, така да овде гледаме слабо, скроз слабо, ама мислам дека имат почнато се малце да вежба, да тренират едно друго по дома му. По дома му да. Моментално за бицепсов и за рака ке дам као широка рака, ме сфеќате. Ке дам седмица, а бицепс петка. Петка мислам, пошто не знае му е стегнат бицепс. Оу, јас брати вака топче се познава. Дали е тоа е тоа, Ариел го ценавме. Лайкнете, сабскрајбете, останете. Никик свем, најака фамилија во Охрид. Ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра!